Со победата на парламентарните избори во 98-та година на чело со лидерот Љупчо Георгиевски, се случија промени кои граѓаните на Република Македонија ги почувствуваа. Во тоа време Македонија се искачи високо на економски и демократски план, рече Живко Сенесов, претседател на Општинскиот комитет на ВМРО Народна. ВМРО Народна партија излегува со нова модерна, креативна и демократска програма, со современи идеи за Македонија и македонските граѓани, која гласи Европа сега, што значи да бидеме член на ЕУ и НАТО и зошто ВМРО Народна партија апелира за присоединување и полноправно членство кон нив. Да се биде член на ЕУ значи да станеме членка за економски развиени држави, стабилни политички партнери со стабилни институции кои гарантираат демократија, човекови права, почитување и заштита на малцинствата, слободна пазарна економија и слободно патување. Соединување со ЕУ значи отворање на границите и ослободување на патот кон странските инвестиции. Европа сега значи зборуваме за пензија и покачување на животниот стандард, додаде Сенесов. Кога зборуваме за НАТО, мислиме за политичката безбедност на внатрешен и надворешен план. Без решение и компромис во однос на името значи директна блокада за членство во Северноатлантската алијанса и надвор од безбедносниот систем на НАТО. ВМРО Народна настојува за брзо решавање на спорот со името, без да биде нарушен идентитетот и јазикот на нашиот народ. Затоа оттаму повикаа избирачите на 27 април да го заокружат бројот 10.